Нови бомби од лавирита. Браќата Заеви шиканирале струмичани и не гласале за СДСМ на парламентарните избори во 2014-тата. Второто продолжение од аферата подкуп на гласови која е обелодени италијанскиот новинар Лорис Гајсер, покажува шокантни разговори во кои Вице Заев, брат на екс-премиерот, нарачувал отпуштање од работа на лица кои гласале спротивно од интересите на СДСМ. Мета на незадоволните Заеви во 2014 година биле една бебиситерка која работела кај член на нивната фамилија, Шура и Шуранајка, па дури и шофер. Во одмаздата им помогнале и од локалната Евана, па без струја останале цели семејства кои својот глас го дале за друга политичка опција, пишувала Верита. Интернет изданието на Весникот, каде е објавено видео со документите кои ги имало и македонското обвинителство, детално ја опишува мрежата за подкуп на гласови. Мета на Заеви најчесто биле ромски семејства, на кои им се нуделе од 10 до 25 евра по глас, па дури и цели градежни парцели и градежни материјали. Гласачите биле плаќани во две менувачници. Едната раководена од Вице Заев, а другата менувачница Даскал е во собственост на Маријан Даскаловски, кој исто така бил избран за пратеник во собранието заедно со Заев и бил председател на локалниот огранок на СДСМ. Се одело и дотаму да се понудат градежни материјали за градење куќи или пак поврзување на домовите со комуналната инфраструктура. Човекот што бил главен за испазареното поврзување или исклучување од комуналната инфраструктура, оно што ги контролирал вработените во општината, бил директорот на јавното предпријатие Комуналец од Струмица, Зоран Георгиев. Сепак останува дилемата, од каде Заеви знаеле како гласале струмичани, имајќи предвид дека гласањето е тајно, а тајноста е загарантирана со закон. Според документите објавени во Весникот, Заеви со помош на високи општински функционери издавале лични карти по скратена постапка, за да можат подкупените гласачи навремено да се упатат кон гласачките места. За целиот случај со знание имало и обвинителството за борба против организиран криминал во Скопје, каде поседувале извадоци од снимени разговори помеѓу браќата Заеви. За ова вчера преку медиумите реагираше обвинителката Вилма Русковска. Случајот не го процесуирала пред судот, оти не видела докази за кривично дело. Новинарот Гајсер пак со нова дилема, зошто обвинителката која не видела докази за криминал, веднаш не го затворила случајот. Во меѓувреме за аферата објавена во Лаверита реагираа и од СДСМ. Велат се работи за манипулација нарачана од ВМРО-ДПМНЕ, која преку измислици и монтирани случаи во недостиг на идеи и програма, продолжува со обидите за манипулација на јавноста.